Десетици македонисти и слависти од повеќе земји учествуваат на втората зимска школа за македонски јазик, литература и култура. Над 40 странски македонисти и слависти од 17 земји преку виртуелна настава ќе ги продлабочат своите познавања и ќе согледаат нови предизвици од областа на македонскиот јазик, литература и култура преку втората зимска школа на меѓународниот семинар на Универзитетот Свети Кирил и Методи. На шестдневната настава ќе учествуваат истакнати имиња на славистиката, универзитетски професори и автори на референтни истражувања на европската и светската филологија, но и млади истражувачи, слависти и македонисти, идни афирматори на македонскиот јазик. Со вас, странските македонисти, студенти, професори, истражувачи и преведувачи, ги имаме најголемите културни амбасадори, рече ректорот на УКИМ. Над пет децении континуирано ја претставува и ја промовира македонската национална култура во светот. И денес тој се препознава како исклучително афирмирана наставна, научна и културна институција, единствена од ваков вид. Наставата за групите ќе ја изведуваат лектори кои што ќе го вложат својот максимум во пренесувањето знаење на странските слависти и македонисти. Велат дека зимската школа овозможува интерактивност и содржини кои што значајно ги надградуваат знаењата на семинаристите. Она што ќе биде во фокусот на оваа зимска школа во овој курс, а тоа ќе биде творештвото, дел од творештвото на Горан Стефановски по повод 70 години од неговото раѓање. Зимската школа при УКИМ за прв пат се одржа минатата година, како прва активност во програмата за одбележувањето на 100-годишнината од раѓањето на Блаже Конески, како дополнување на летната школа, која што традиционално се одржува во Охрид и годинава ќе одбележи голем јубилеј, 55 години.